Деветгодишните Марко Ташков, Ристи Димитров, Михаил Трајчев и Давид Илиев од Штипското училиште Тошо Арсов спасија возрасен маж. Пред 3 дена додека играле фудбал во паркот во населбата 8 ноември, забележале како дедото на нивното другарче од училиштето паѓа во безсознание, додека станува од клупата пошто веднаш реагирале. Ние играшме фудбал и еден дедо седеше на клупата, стана дојде да се прошита и падна. Ние право истрчевме да му помогнеме и две деца отидоа да ја викнат жена му, ма жена му не беше дома и троица седеа со него. И после звонивме на брза помош, брзата помош дојде и го прашаа како е, дали е добар и го дигна и го однесеа во комбето. Па јас и моите другари игравме фудбал и кога го забележавме на еден дедо му се слоши. Потоа одма истрчевме да видиме дали е добар и ја одма го препознав дека живее во мојот влез и одма истрчав да ја викнам жена му, но звонив и никој не ми отвори. И пак се вратив, го земив телефонот и си јавив на брза помош и реков може на брза помош у паркот 8 ноември на еден дедо му се слоши. И потоа дојде брзата помош и му помогна. 5-6 минути па дојде. Убаво да спасуваме животи и да помагаме на млад или стар секогаш. Еднаш во паркот игравме фудбал и еден човек падна. Стар беше и сакаше да се прошита и свес му се заврти. И јас одма истрчав со моите другари и се јавивме на брза помош. Горди што сме херои на нашето училиште. Дека ваквиот гест покажува колку тие од мала возраст се кумани, согласни си и наставниците, кои посебно се горди на нив. Хуманоста е одлика на силните, на оние кои што умеат да сакаат, да даваат и да помагаат. Овие дечиња покажаа дека знаењето што го стекнуваат овде во училиште можат да го употребуваат и во секојдневниот живот. И секогаш кога има потреба, па дури и тогаш кога станува збор за човечки живот. Импресивно е тоа како тие успеале на брз начин да се организираат и да реагираат и на тој начин да дадат свој придонес во целата оваа ситуација. Оваа постапка на нашите ученици представува една вистинска инспирација и потсетник не само на нивните врсници и на младите, туку и на нас возрастните, дека хуманоста, сплотеноста, емпатијата се основните вредности на кои што се гради една здрава заедница. Инаку настанот се случил пред 3 дена, додека децата другарували и играле фудбал. Случајно забележале како лежи во безсознание возрасен маж, па со голема храброст и хуманост успеале да спасат човечки живот.